Почитувани, Форумот на жени при Општинската организација на СДСМ од Прилеп го продолжува одбележувањето 3 декември, Меѓународниот ден на лицата со посебни потреби. И со пригодни подароци традиционално го посетивме Дневниот центар Зуница. Секогаш се радуваме на средбите со децата од Дневниот центар, а оваа година, покрај што за нив обезбедивме кебиња и прехрамбени производи, на децата им ги израдувавме на еден многу посебен начин. Имено со нас е писателката Сања Бозароска, авторка на специјалната книга за деца со посебни потреби „Подарок за ангелот“, и која лично на сите деца им подари по една книга. Со оваа хуманитарна акција сакаме да помогнеме во работата на Дневниот центар и да им го олесниме животот на децата со посебни потреби. СДСМ се залага за поинтензивно вклучување на лицата со хендикеп во општествениот живот, затоа што длабоко сме убедени дека силата не произлегува од физичката конструкција, туку од нивната волја и сила за што поголем придонес во нашето општество. Благодарам.